Големо задоволство е што сум повторно во Штип. Овој пат со мојот пријател и соработник Мирослав Тадич. Ја имам долга историја со овој град и многу ми е драго што сум повторно тука, што ќе настапам пред штипската публика. Драго ми е што има апетити за овој наш настап. Денеска имавме мастер клас, еден час со студентите по музика на Универзитетот Гоце Делчев и благодарен сум на нивната покана и благодарен сум на нивното гостопримство кое е навистина на многу високо ниво. Повелете, поставувате прашања, овој човек е стручен за многу работа. Први пут у Штипу, да, и веќе ми се јако свиѓа. Ево, ту смо свега неколико сати. Драго ми е да смо заедно увек, а поготово кога смо у неком овако лепом македонском граду, јер ја нисам, многу више сам времена провел у музици Македонија, него у Македонији itself. Така да ми е јако драго да будем пред овом публиком, со Владком, каде се осеќам комотно као код куќе и каде е ипак највеќи испит тог некој музичког знања.